Дека децата се најосетливи на честите температурни промени покажува бројката на хоспитализирани болни деца во детското одделение на Кочанската болница, кое е исполнето до последно место. Претежно станува збор за респираторни инфекции, а не е мал бројот и на децата со стомачни вируси. Најмногу се опфатени возрасната група од 1 до 3-4 години, во главном се тоа респираторни инфекции на горните, но и на долните дишни патишта. А во подем се и цревните инфекции, значи ротавирусот исто така е доста застапен. Поради сериозноста и тежината на заболувањето, две деца се испратени на клиниките во Штип и Скопје. Едното на инфективно одделение во Штип, а другото во Институтот за белодробни заболувања Козле, меѓутоа во главном се децата стабилни, имаме информации дека се подобри. Нашите деца на одделение ги третираме во главном со парентерална антибиотска терапија, рехидрација, витаминотерапија, истото се препорачува и во домашни услови. Значи, најчесто препорачуваме течности, антипиретици од парацетамолски тип, витамини, сурово овошје, зеленчук и нормално, ако има потреба, да се јават кај своите матични лекари и да се продолжи со понатамошна терапија. Состојбата на детско одделение не е променета од Нова година. Дури и бројката на болни деца е зголемена со почетокот на учебната година и со одењето во градинка. Затоа лекарите дополнително препорачуваат, доколку родителите забележат дека детето е болно и има симптоми, да не го праќаат во градинка или во училиште, односно, заради лесната преносливост на вирусите, да се избегнува контакт со веќе заразени деца.